бранителот Димче Манчов од Кочани, порано професионални војник во редовите на македонската армија, а денес полицаец во редовите на МВР, како надомест на нематеријална штета поради трауми претрпени во воената 2001 година, добил околу 7.000 евра. На 24 април оваа година, односно пред само 2 недели, од страна на извршител добил известување дека ќе треба да ја врати земената одштета со законска камата и тоа во висина од околу 20.000 евра. Како последица на претрпените трауми, Димче се здобил со последици по неговото здравје, поради што од страна на адвокат била покрената тужба до Министерството за одбрана. Основниот суд Скопје 1 одговорил позитивно на тужбата на Димче и донел пресуда со која што заради судот смета дека поради ваквиот интензитет и време трајање на претрпениот страв праведен паричен надомест е износ од 250.000 денари и судот смета дека паричен надомест по основ на намалена општа животна способност представува износот од 120.000 денари. Тоа значи дека Димче вкупно добил 370.000 денари, кои што заедно со другите трошкови се вредност од приближно 7.000 евра. Значи некаде после војната Димче добил оштета од околу 7.000 евра. Од страна на Министерство за одбрана до апелациониот суд била покрената жалба, но апелациониот суд ја потврдил пресудата на основниот суд и го задолжил Министерството за одбрана да му ги исплати овие околу 7.000 евра на Димче. Потоа верувам дека целата македонска јавност знае за тужбите кои што МВР ги покренуваше против војните инвалиди, меѓу кои што имаше и неколку тужби против војни инвалиди од редовите на армијата. Поради силниот притисок кој што достоинство го изврши врз тогашниот министер за внатрешни работи, овие тужби против војните инвалиди беа повлечени. Основот врз основ на кој што тужбите беа повлечени е членот 205 од Законот за облигации, кој што е многу јасен. Не може да се бара враќање на неосновано платени износи на име надомест на штетата поради повреда на телото, нарушување на здравјето или смрт, доколку исплатата му извршена на совесен прибавувач. Димче е совесен прибавувач затоа што оваа оштета ја земал со пресуда на основен суд, која што е потврдено од апелациониот суд. Ние се прашуваме зошто Министерството за одбрана чекало толку многу и сега, во месец април 2017 година, бара со законска камата Димче да ја врати земаната оштета. Затоа во оваа прилика го повикуваме министерот Зоран Јолевски веднаш да го повлече барањето до сега полицајецот Димче со законска камата да ја врати земената оштета. Ваквиот чин зборува и за лажниот патриотизам на ВМРО ДПМН, за кој што ние како достоинство цело време укажуваме. Се надеваме дека министерот Зоран Јолевски ќе покаже трошка совест, веруваме дека и покрај се тој е чесен човек, дојден од страна во Македонија и пред да ја напушти неговата сега веќе техничка функција министер за одбрана, ќе го повлече ова барање, бидејќи врз основ на членот 205 тој има право да го направи тоа. Доколку министерот Зоран Јолевски не го повлече барањето, полицаецот Димче со законска камата да ја врати земената оштета, односно наместо земените 7, сега да врати 20.000 евра, пари кои што ќе почнат од следниот месец да му се одбиват на Димче, бидејќи неговата сметка веќе е блокирана, тогаш најавуваме една граѓанска иницијатива, ние како достоинство ќе се обидеме да ги собереме овие 20.000 евра и да ги вратиме во Министерството за одбрана, доколку толку многу им дошло до овие пари.